Значи, доколку се појави одреден проблем, односно доколку она што е внесено во договорот, агенцијата не го испочитувала, во тој случај патниците имаат право да поднесат приговор најпрво до агенцијата во рок од 8 дена, од како ќе се вратат од патувањето, и доколку одговорот кој што ќе го добијат е позитивен, тогаш е во ред, доколку е негативен, можат да се обратат до Државен пазарен инспекторат, а имаат право, доколку не било реализирано се во рамките на тој договор, да добијат одреден надомест, односно да им бидат вратени дел од средствата што ги уплатиле.